На љубовта се враќа со љубов и внимание. Ова е основната лекција што денес ја научија учениците од штипската деветолетка Славејко Арсов, но и ја покажаа на дело. Тие денес одлучија да се погрижат за сите баби и дедовци од населбата. Основното општинско училиште Славејко Арсов Штип и денес ги отвори вратите на хуманоста со тоа што дојдоа луѓе од Црвен крст да им го видат притисокот на крвта и шеќерот на постарите лица од населбата Баби и со тоа, по иницијатива на учениците од еко одборот на нашето училиште, се организираше акција за здрава храна во која на посетителите им се доделуваше здрава храна. Така што нашето мото е од децата за старите лица, така што покажавме и овој пат дека сме достојни на нашиот Оскар на хуманоста и дека се грижиме за старите лица во нашата населба. Целата активност е спроведена во соработка со Црвениот крст. Ова е една активност што претставува поттик за нашите волонтери да се вклучуваат и во некои други активности, каде што главна грижа ќе ни биде здравјето и животот на пензионерите од оваа населба. Најзадоволни од грижата за нив секако беа постарите жители на населбата. Кај мене се тука нормални граници, со притисокот, со терапија сум исто. Акцијата е добра. Јас што сум инвалид, тоа е друга работа. А иначе, добро е воа да го има стално. Почесто. Да. Има луѓе што не може да одат до здравен дом. Те и таквија стари ко мене, инвалиди, тешка работа. Акцијата за мерење на крвен притисок и шеќер во крвта е дел од кампањата за грижа за старите лица.